Сакам од се срце да ве поздравам, да ви посакам успешни избори. Јас мислам, не сумњам во сите нас, ние сме стари, искусни борци, кои како и минатиот пат и сега ќе дадеме се од себе си да го постигнеме најдобриот резултат во историјата на ВМРО-ДПМНЕ. Треба да им покажеме на СДС дека ние не сме тука случајно и дека не сме ние некои тек така прособрани, дека ние сме граѓаните на град Охрид, кои стварно и сакаат добро пред се на Македонија, на градот и на сите жители во Република Македонија. Ние покажавме со дела претходниве 7 години да знаеме како и умееме како тие работи да ги оствариме. Секогаш одиме со програми, секогаш одиме свесно, одговорно и отчетно. Не толерираме корупција, не толерираме криминал и не влегуваме во работи кои му беа својствени на СДС. Како такви сме препознатливи, народот ни го даде своето поверение и очекува од нас и понатаму да продолжиме така. Затоа ние овдека чесно, гордо пред вас стоиме и бараме од вас поддршка, сите заедно да добиеме уште една победа во недела за претседател на Република Македонија и да кажеме дека сме многу моќни, многу организирани и дека ќе постигнеме најголем резултат кој досега е постигнат. А на 27-ми да се собереме сите заедно со нов елан и да ги изгласаме нашите претставници во парламентот, да имаме бројка над 63, за да немаме никакви проблеми со уценувања и некои црни сценарија кои така осеќаме дека и се кројат на Република Македонија. Ние овдека сега, како охриѓани, кои сме во петта изборна единица, претставници на парламентарното мнозинство, кое се надевам ќе го добиеме, уствари кој сум сигурен дека ќе го добиеме, стоиме пред вас да дадеме збор дека ќе поштуваме вашите барања и ќе стоиме зад вашите проблеми да ги решаваме.